Сечењето стебла од шума во близина на селото Уларци, што било оценето како нелегално, е причина за тепачката која се случила викендов, а што можела да има посериозни последици. Во саботата околу 20 часот во близина на местноста Динки, лицето Б.З. заедно со своите синови товарел дрва во приколката од тракторот, при што биле забележани од лицето Т.Н. Сметајќи дека постапката што ја прават е нелегална, тој им подвикнал на сечачите, барајќи да престанат со уништувањето на стеблата. И наместо позитивен одговор од нив, Б.З. почнал да го навредува, а во еден момент неговите синови го фатиле за рацете, спречувајќи го да се движи. Во меѓусебната расправија, таткото дури ја запалил моторната пила со која претходно ги сечел дрвјата и почнал да му се заканува оти ќе го исече. Исплашен од постапката, Т.Н. паднал на земја, при што Б.З. го нападнал удирајќи го со тупаници во пределот на главата. Откако согледале дека е совладан, го оставиле да лежи и си заминале. Подоцна нападнатиот го пријавил настанот во полиција. Од страна на полициски службеници од полициската станица во Кочани, Б.З. бил приведен и против него е поднесена соодветна пријава.